Дали се казните доволни, Марта? Бидејќи ако ги прашаме граѓаните, често пати кога се работи за овие вид на кривични дела, бараат многу големи казни, но реално, дали овие казни се доволни? Па, видете, сега последново, не знам колку ќе се сетам, меѓутоа последново беше апелациониот суд им зголеми на 12, на 18, на 13 години затворска казна. Верувајте, не е мала работа, некој на возраст од 30, 40, 20, не знам колку беа, беа различни групи, да помине 15 години во затвор. Тоа не е мала работа, тоа е уништување, мислам, целосно, комплетно промена на сопствениот живот. Иако мислам дека кај нас во моментов во државава се променија работите после последните случувања, па казните одат малце повисоки. Иако не треба да биде тоа дека колку повеќе ги казниме, така повеќе ги исплашиме. Значи, тоа, колку побрзо се постапи, се стигне до казна, можеби е тоа така. Меѓутоа, во ред е, казните се во моментов се дури и за мене изненадувачки високи.